Значи, предизборната кампања веќе почна. Јас кажав дека во овој период целокупниот фокус на Министерството за внатрешни работи ќе биде во насока на организирање мирни, фер и демократски избори, бидејќи тие ни се потребни како држава и се тие услов за отпочнување на преговорите и нашиот европски пат. Акцентот ќе биде ставен врз спречување на изборни нерегуларности, сепак се работи за парламентарни избори со висок ризик, не е нити референдум, нити претседателски, нити локални избори. Има големи тензии помеѓу политичките партии кои што може да се рефлектираат на терен. Главен фокус ќе ни биде спречување на поткуп, семејни гласања, водење на кампања на начин кој што не е дозволен и вршење притисок врз гласачите со цел нарушување на избирачкото право. Ние до сега имавме реализирано неколку случаи каде што е утврдено поткуп на гласачи и за кои што ние информиравме јавноста. Истовремено, на мој предлог, во соработка со Државната изборна комисија, изработен е пропаганден материјал, односно спот на ДИК и на МВР, а исто така ќе има и постери, каде што ние на граѓаните јасно ќе им укажуваме дека секој поткуп или секое нарушување на избирачкото право на граѓаните најсериозно ќе се казнува. Значи, граѓаните ќе имаат прилика да го видат спотот, каде што ние едноставно превентивно укажуваме на граѓаните да не се впуштаат во нелегални активности поврзани со изборите, бидејќи најрестриктивно ќе бидат казнети.